Цар Самуил, светите браќа Кирил и Методи, свети Наум и Климент, покрај македонски, стана и бугарски историски личности. Ова е производ од добрососедскиот договор и протоколите кои произлегоа од него, кои де факто ни донесоа нова историја, со покровителство на Драги Ѓоргиев и Ангел Димитров и Самуиловото царство, во македонската историографија стана бугарско. Ова се новите историографски позиции на Македонија, договорени меѓу македонските и бугарските историчари. Цар Самуил е владетел на голема средовековна држава која што поголемиот дел од современата историска наука ја смета за бугарско царство со центар во територијата на денешна Македонија. Тоа опфаќа значителен дел од земјите и населението на Балканскиот полуостров. Светите браќа Кирил и Методи пак својата дејност ја имале во бугарска држава. Делото на светите Кирил и Методи е сочувано и развивано во книжевните центри Преслав и Охрид, кои тога се наоѓале на територијата на средовековната бугарска држава, каде што нивните ученици наоѓаат услови за работа. Она што се наведува за светите Кирил и Методи во договорот меѓу македонските и бугарски историчари се наведува и за свети Климент и свети Наум. Преку преводите на богослужбена литература и химнографските творби, што ги создал, како и благодарение на неговата учителска дејност, се подготвени многубројни учебници. Тоа го прави едно од најважните личности за културата на денешните Македонија и Бугарија. Сето тоа им дава основа на двете држави да го негуваат споменот за делото на Свети Климент преку заедничко одбележување при соодветни поводи. Просветителското дело и придонесот на Свети Наум за развојот на писменост и културата на Република Македонија и Република Бугарија им даваат основа на двете земји да го негуваат споменот за неговото дело преку заедничко одбележување при соодветни годишнини и јубилеи. Договорот за овие историски личности меѓу Македонија и Бугарија беше објавен лани во август, а само два месеци пред тоа првиот човек во комисијата од македонска страна, Драги Ѓоргиев, обвинуваше дека било лага дека имало договор за цар Самуил. Но она што беше објавено во однос на работата на комисијата е апсолутно неточно во однос на содржината на текстовите кои се усвоени за заедничко чествување. Овој договор дојде непосредно по прифаќањето на францускиот предлог од страна на македонските власти. Тогаш Драги Ѓоргиев се правдаше дека не станувало збор за промена на историски факти, туку промоција на образование која нема да биде основа за манипулација на младите.